Добар ден, ученици! Добродојдовте на часот по биологија за осмо одделение. Јас сум професор Нетка Димовска од Основното општинско училиште „Маршал Тито“ Струмица. Денес заедно со мене ќе ја изучувате градбата на коските. Најпрво ќе видиме што претставуваат коските, потоа ќе научиме колку видови на коски постојат во скелетниот систем на човекот и на крајот ќе научиме, се разбира, како се градени и од што се изградени коските, односно ќе ја научиме градбата на коските. Што претставуваат коските? Дали всушност сте се запрашале, ученици, што претставуваат коските? Сите коски претставуваат крути органи во организмот на човекот и тие се поврзани во еден таканаречен скелетен систем. Скелетниот систем ја дава формата на нашето тело. Коските се изградени од коскено ткиво и тие имаат посебен систем на крвни и лимфни садови кои ги исхрануваат, како и нерви кои ги прават осетливи. Коските меѓу себе се поврзани со зглобови, што овозможува движење на нашето тело во целина. Инаку, можеме да кажеме дека иако низ просторите помеѓу клетките на коскеното ткиво постојано се таложат цврсти соли на калциум, сепак самите клетки се многу активни. Поради тоа и коските растат и се обновуваат при скршеници. Што уште претставуваат коските? Коските претставуваат крути органи кои го градат скелетниот систем. Тие му ја даваат цврстината на организмот. По својата градба, коските претставуваат комбинација од неколку вида на ткива, заедно со крвните садови и нервите. Рековме дека крвните садови носат хранливи материи и кислород до коскеното ткиво или коскените клетки, со што ги исхрануваат и го овозможуваат растот и развојот на коските, а нервите ги прават осетливи. Коските се поврзуваат со другите коски со помош на зглобови, па така во понатамошната лекција ние ќе научиме и колку видови на зглобови или поврзувања помеѓу коските постојат. Коските и зглобовите, поврзани со сврзните ткива, го создаваат скелетниот систем. Се разбира, скелетниот систем, да повториме, дека ја дава формата на телото и ги чува внатрешните органи од повреди, но овозможува и движење на телото заедно со мускулниот систем. Колку различни типови на коски има во скелетот, ученици? Во скелетот на човекот постојат пет различни типа на коски, и тоа долги коски, кратки коски, плочести коски, сесамовидни коски и неправилни коски. Во долги коски спаѓаат раменска коска, палечна коска, лакотна коска, бутна коска, голема писка, мала писка, коски на дланка и стапало и коски на прстите. Кратките коски уште се наречени и кубоидни или коцкасти коски. Тука спаѓаат карпалните коски на рачниот зглоб и тарзалните коски на зглобот од стапалото. Во плочести коски пак спаѓаат коски на черепот, ребрата, градната коска, лопатката. Во неправилни коски спаѓаат коски на черепот повторно, рбетни прешлени и коски на карлица. А пак во сесамоидни коски спаѓа коленовата капсула, наречена патела. Да повториме уште еднаш, петте типа на коски се: долги коски, тука се раменска, лакотна, палечна, бутна, голема писка и мала писка. Потоа кратки коски, тоа се коските на зглобот на дланката и на стапалото. Сесамоидни коски, тука е коленовата капсула или патела. Плочести коски, тука се коски на черепот, ребрата, градна коска и лопатка, и неправилни коски, коските во черепот, прешлените од рбетот и коските од карлицата. А сега да видиме како се градени коските. Коската претставува крут и цврст орган од кој е изграден скелетниот систем кај човекот. Како дел од скелетниот систем, коските пружаат поткрепа на телото, заштита на внатрешните органи во телото, создавање на крвни клетки и складирање на минерали. Централниот дел од телото на коската е издолжен и шуплив и уште се нарекува диафиза, додека двата краеви се две епифизи. Двете епифизи може да бидат проксимална епифиза, ако е блиску до карлицата, и дистална епифиза, ако е подалеку од карличниот појас или карлица. Коската однадвор е опкружена со тенка и мазна обвивка од цврсто сврзно ткиво, наречена покосница или периостеум. Преку покосницата минуваат крвни садови кои носат кислород и хранливи материи до коската. Внатрешноста на покосницата има клетки способни за делба и неопходни за создавање на компактно коскено ткиво или компактна коска која се одликува со цврстина или тврдост, со густина или збиеност, како и со отпорност кон виткање. Коскеното ткиво содржи густо збиени ѕвездовидни клетки кои создаваат органска материја наречена осеин, која ја дава еластичноста на коската, и неоргански материи, како калциумови, фосфатни и магнезиумови соли, кои даваат цврстина на коската. Исто така, можеме да кажеме дека ѕвездовидните коскени клетки уште се наречени и остеоцити. При созревање компактната коска развива мрежа од васкуларни канали. Тие канали се наречени Хаверсови канали и содржат крвни садови кои ги снабдуваат остеоцитите со нутриенти или хранливи материи. Хаверсовите канали се опкружени со слоеви на компактна коска, наречени остеони. Секој остеон уште се нарекува и Хаверсов систем. Во внатрешноста на коската се наоѓа сунгерлива коска со повеќе празни простори отколку кај компактната коска. Таа уште е наречена и сунгересто коскено ткиво. Тоа се одликува со празни простори, со сунгерест изглед или изглед на пчелино саке, Се наоѓа на краевите на долгите коски и во средината на другите коски, не содржи многу маса во себе и дава на коската поголема цврстина и сила. Поради тоа коските не можат да се кршат така лесно. Шупливиот дел на коските е исполнет со коскена срцевина. Коските содржат два вида на коскена срцевина, и тоа црвена коскена срцевина и жолта коскена срцевина. Црвената коскена срцевина во голема мера се состои од хематопоетско ткиво, кое е специјализирано за создавање на крвни клетки, и тоа црвени крвни клетки или еритроцити, бели крвни клетки леукоцити или крвни плочки тромбоцити. Жолтата коскена срцевина е составена од масно ткиво. Таа создава масни клетки и некои од типовите на белите крвни клетки. А сега да ја видиме градбата на коската на надолжен пресек. На овој дијаграм, од левата страна, гледаме дека коската е поделена на три дела, при што централниот долг дел на коската се нарекува дијафиза, додека двата крајни дела од коската се нарекуваат епифизи. Од десната страна гледаме дека епифизите се прекриени со коскена рскавица. Коскената рскавица го потпомага зглобувањето на оваа коска со соседните коски. На тој начин и се овозможува движење на скелетниот систем. Надворешниот слој на коската се нарекува покосница или периостеум и покосницата овозможува премин на крвните садови и нервните влакна до компактната коска. Под периостеумот се наоѓа компактната коска или компактното коскено ткиво, кое е богато со коскени клетки, остеоцити, со органска материја осеин, која ја дава еластичноста на коската, и со минерални материи, како што се калциумови, фосфатни и магнезиумови соли. Во коската постојат два типа на коскена срцевина. Овие два типа на коскена срцевина се сместени во сунгерестото ткиво на коската. Тие два типа се црвена коскена срцевина и жолта коскена срцевина. Црвената коскена срцевина обично се наоѓа на краевите од долгите коски, тоа во сунгерестото ткиво, кое што има повеќе простори, пошупливо е, има изглед на саке и ја дава цврстината на самата коска. Црвената коскена срцевина создава крвни клетки, како што се црвените крвни клетки или еритроцити, белите крвни клетки или леукоцити и крвните плочки или тромбоцити. Жолтата коскена срцевина обично се наоѓа во средишниот дел на долгите коски. Таа е составена од масно ткиво и се карактеризира со способност за создавање на масни клетки, како и некои од видовите на белите крвни клетки. Исто така рековме дека коската е снабдена со крвни садови, кои што носат хранливи материи до коскените клетки, на тој начин го овозможуваат растот и развојот на коските и исто така нивното опоравување од разните типови на скршеници. Нервите пак овозможуваат осетливост на самите коски. Пријатно учење, ученици, ви посакува професор Нетка Димовска од од Основното општинско училиште „Маршал Тито“ Струмица.